Од денес започнува исплатата на продолжените студентски стипендии, додека од наредната недела ќе се исплаќаат новите, посочи Билја на Казанџиска државен секретар за образование. Од денес ќе почне исплатата најпрво на старите стипендии, тоа е продолжување на стипендиите, корисници за 4 месеци наназад. Овие имаат подпишано договори и анекси, а за новите корисници ќе почне наредната недела. Исто да напоменам за учениците, се спрема исплата за старите корисници за 2 месеца, а за минатите 2 месеца веќе имаше исплата во декември. За новите корисници на стипендии ќе бидат исплатени на почетокот на февруари. Казанџиска за телевизија Стар ги објасни причините за доцнењето на стипендиите. Оваа година имаме рекорден број на апликации и покрај старите корисници на стипендии имаме 4800 за нови студенти, нови апликации за студенти и 7500 за ученици. За новите корисници се прави проверка на договорите и разгледување на нормално покрај овие имаме и приговори. И разгледување на приговорите, а рокот за поднесување беше до 18 прави. Програмата за исплата на стипендии беше донесена на влада и излезена во Службен вестник во текот на вчерашниот ден. Оваа година бројот на студенти кои примаат стипендија е над 9000, додека над 5000 средношколци земаат стипендии за дуално образование.